Традиционално, како и секоја година, првата недела од месец октомври е посветена на детето. Под мотото „И децата прашуваат“, оваа година Општинското основно училиште „Гоце Делчев“ од Василево беше домаќин на сите ученици, како од централното, така и од подрачните училишта. Како најмали учесници во одбележувањето беа дечињата од детската градинка „Прва радост“ од Василево. Како и минатата година, и оваа година дечињата од детската градинка „Прва радост“ Василево ја одбележаа детската недела, која што се одбележува секоја година, првата недела од месец октомври. Дечињата оваа недела беа вклучени во многу активности, а денес се одлучивме за работилница заедно во склоп со Општинското основно училиште „Гоце Делчев“ Василево. Дворот на основното училиште беше исполнето со дечиња кои заработуваат на различни креации и цртежи, кои ќе бидат изложени во самото училиште. Оваа манифестација е традиционално како и секоја година, но оваа година беше реализирана како креативна работилница. Оваа недела е недела на детето. Традиционално нашето училиште ја одбележува секоја година, така и оваа година, со малку поразличен начин на одбележување. Оваа година ја одбележавме неделата на детето со работилници посветени на детето, со пораки посветени на детето, бидејќи и самото мото на неделата е „И децата прашуваат“. Опфатени се сите ученици од оделенска настава, сите првачиња од подрачните училишта се донесени во Василево, заедно направија работилници, изработија многу проекти кои потоа ќе бидат изложени на паноата во училиштето, ќе бидат поклонети на некои институции на ниво на општина Василево. Сите беа активни, учествуваа и мислам дека доколку им се допадне начинот на одбележување, така ќе продолжиме и понатаму. Откако првачињата ја дадоа свечената заклетва, тие беа примени во општината од страна на градоначалникот Ванчо Стојанов, кој им подели подароци, им посака успешна учебна година, со надеж дека дадената денешна детска заклетва ќе ја остварат во иднина.